Животот во урбаните средини и динамиката која ја наметнува современиот начин на живот во голема мера влијае децата и младите да бидат изложени на искушенијата на пороците, дрога, алкохол, цигари, физички пресметки, кражби и друго, кои го нарушуваат физичкото здравје и предизвикуваат болести на зависност. Спортистите се вакцинирани од овие опасности. Главно оружје во таа борба им е спортот. Тој едноставно не остава време за глупости. Како ефикасно средство за превентивно делување и заштита на децата и младите од овие пороци, наставниците и професорите по физичко образование го нудат спортот и физичките активности, кои според нив треба и мора да започне уште од предучилишната возраст. Алармантно е, веќе мораме да се вклучиме сите заедно, сите институции, да почнеме превентивата да делува, а превентивата е да почне да се бават со спорт, да рекреираат, да спортуваат и родителите, и децата заедно, затоа што времето е многу проблематично за сите популации на луѓе. А најмногу за овие малите, еве денеска ќе ги снимиме, ќе видите деца кои што се во предшколска возраст, ако не се почне со нив на време активно да се работи, доаѓа до страшни пораметувања на организмот. Апелот ми е сите заеднички да се вклучиме во процесот, сите заедно да се бавиме со спорт и спортски активности. Што се одесува пак до училишниот спорт, учениците во моментот најголем интерес пројавуваат за екипните спортови, иако и атлетиката им е голем предизвик. Дечињата имаат различни афинитети. Имаме дечиња кои го ја сакаат атлетиката. Меѓутоа ние немаме атлетски клубови каде може да се зашенат и единствено поле за спортување им е училишниот спорт. Значи, кога ќе одиме на државни првенства во атлетика, ние освојуваме таму први места, значи победуваме по многу атлетски клубови, без атлетски клуб. Значи, ние имаме природни предиспозиции ова поднебе за спортување, за трчање, за атлетика. Меѓутоа за сега го немаме тој клуб и тука сме осиромашени. Исто така децата сакаат да спортуваат гимнастика, спортска гимнастика. Најмногу децата сега машките го сакаат фудбалот, женските ракометот. Физичкото образование и спортската активност во развојниот период на човекот се природни потреби за неговото нормално оформување, така што доколку во овој период се препушти систематско вежбање, подоцна по завршување на телесниот развој, загубеното не може да се поврати, констатираат училишните спортски работници. Наскоро наставникот по физичко образование Горан Велков најавува нов проект кој ќе се однесува на училишниот спорт, а чија примарна цел ќе биде поголема афирмација на училишните спортски активности и нивна понатамошна афирмација во општествениот живот.